Пролетната сеидба во Кочанско, според последните податоци добиени од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство во Кочани, е реализирана со 37 на сто. Од планираните 7980 хектари, до сега се насејани 2985. Кај житните култури сеидбата е завршена на 31 на сто од површините планирани за сеидба, кај градинарските на 32 на сто, додека кај фуражните 63 на сто од планираните површини. Од градинарските култури најголем процент на сеидба има кај компирот, кромидот и лукот, а кај житните, кај пролетниот јачмен, пролетната рж, пченката, овесот и оризот. Кај фуражните култури, луцерката, детелината, добиточниот грашок се насијани на 65 на сто од планираните површини. Инаку во пролетната сеидба оризот во Кочанско е планирано да биде насејан на површина од 2500 хектари, од кои досега се насејани над 87 на сто. Во сеидбата во моментот се користат водите од акумулацијата Калиманци преку десниот канал на хидромелиоративниот систем Брегалница.